Скоро сите пет натпревари во претстојното шесто коло на Втората македонска фудбалска лига Исток ќе бидат интересни, возбудливи и до крај неизвесни. Досегашниот тек на првенствените мечеви е потврда за квалитетот на сите екипи, но некои тимови, иако одиграа добро, немаа спортска среќа и постигнаа за нив неочекувано слаби резултати. Но можност за поправен испит секогаш има. И токму натпреварите од ова шесто коло можат да бидат пресвртница за нивните понатамошни пробиви кон подобри позиции на второлигашката табела. Секако, најголемо внимание предизвикува средбата на градскиот стадион во Пехчево, помеѓу екипите на Китго и на Брегалница од Штип. Веќе се делегирани официјалните лица за натпреварите од ова шесто коло, така да овој меч е доделен на прилепска судиска четворка. Главен судија ќе биде Влатко Илиовски, прв асистент Иле Мишевски, втор асистент ќе биде Дино Конески, а четврт судија ќе биде Ирена Велевачковска. За контролор е делегиран Бранко Мануиловски од Тетово, а делегат ќе биде Зоран Јангеловски од Македонска Каменица. Еве ги комплетните парови за ова шесто коло. Китго Пехчево Брегалница, Слога Тиквеш, Победа Осогово, Росоман Кожух и Каменица САСА Плачковица. Сите натпревари ќе се одиграат во недела, 4 октомври 2020 година, со почеток во 15 часот.